Крвнички кјотек во Делчево. Двајца изобличени и деформирани завршиле во болница, но и на интернет. Станува збор за две одделни тепачки, но подеднакво жестоки, што за лекарите значело и многу работа. Најлошо поминале со 17 годишник, кој буквално бил тепан до непрепознатливост. Примен еден пациент со потешки телесни повреди, значи од страна на централен нервен систем, со гадење, повраќање, повреда на глава, значи под сомнение за потрес на мозок, повреда во десно колено, во полкови. Лошо било и за 23 годишен жител на Делчево, но сепак тој поминал полесно од неговиот помлад сограѓанин. Примен пациент после физички напад, со лацероповредни рани во предел на лева рака, во предел на десно око и оток на 4 прсти. За среќа, двајцата по лекарската интервенција се добри, но и полошо популарни. Имено, додека трајала тепачката, некој нив ги снимал, а снимките ги закачил на интернет. Од СВР Штип го потврдија настанот и потенцираат дека се уште работат на расветлување на тепачките, пошто ќе следат соодветни пријави.